11-ти ден по ред прилепските пензионери го искажуваат својот револт и барање за покачување на пензиите со протести низ прилепските улици. Денеска тие ја блокираа раскрсницата кај поранешната фабрика Солидност. Велат дека ќе протестираат се до исполнување на нивните барања, иако голем дел од нив биле болни и со големи маки излегувале на ова жешко време. Нека не не залажуваат, она дека во моментов тие ќе ни ја поткренат пензијата од просечната плата и порастот на трошоците. Не. Ние побаруваме толку скромно што она тие сега што ни го ветуваат процентуално зголемување, вчерашното и завчерашното покачување на цените ни го изледе. Да го поздравам премиеро и неговата министерка. Како не му е грев, луѓе, да се мајка му и татко му на нашето место овдека, дали исто ќе се чувствува? Еј, диабетичар сум, овде има, како што кажа Верче, има болни од срце, секакви не има. И за 3500, бре, молиме, луѓе, молиме. Ова не е ни со закон, нити пак не интересира партија, ништо. Нас стомако и сметките не доведоја до овај степен. Велат, државата мора да има пари за овие најранливи категории, кои што имаат примања со кои што не може ниту да се преживее, а камоли да се живее. По 2000 денари давам само за апчина, а пензијата ми е 11.500. Кај постасува, дали имам за јадење, дали имам за струја да платам, вода да платам. Да го направи ребаланс на буџетот, во кој буџет може да се скинат сите тие, значи, набавки за луксузни фотели и не знам коли и не знам уште што. Тие знаат, ќе најдат од телефони, ќе најдат од каде треба да се скрати буџетот, а да се даде на пензионерите. Пензионерите најавуваат уште порадикални протести од идната недела.